Штипјани му се поклонија на заштитникот, светиот архангел Михаил, предводникот на Божјата војска во борбата против демоните. Секогаш, секоја година скоро доаѓам. За здравје, за среќа, за сета фамилија. Помолиме се за нас, за деца, за сите. Децата на прво место. Убав празник, за здравје, за среќа, берекет, за сите, за фамилијата. Култот на Свети Архангел Михаил во Штип се почитува од памтивека. Свети Архангел е првиот меѓу Божјите ангели, оној кој го чува Царството Небесно, но и луѓето на земјата, преку своите пратеници ангели. Пред создавањето на светот, Господ Бог ги создал небесните сили и тие се радувале кога била создавана земјата. Секој човек роден на земјата при своето кршчавање добива свој ангел чувар кој го следи преку целиот негов живот. Доколку го се молиме на Бога и ангелот чувар, тој не застапува пред Господа Бога, а додека ако не живееме како што треба, нашиот ангел чувар е жалосен и не препушта на ѓаволот. Свети Архангел го поразил побунетиот архангел Луцифер и го фрлил долу во адот, но е познат и како ангелот кој пред смртта ги одвојува душите од телото. Токму затоа уште е познат и како душевадник и заштитник на касапите. Името и споменот на Свети Архангел Михаил во источниот регион го слават над 3000 верници, кои го носат неговото име, а многумина го имаат земено како куќна слава.